Добро вечер, почитувани гледачи од отвореното студио на телевизија Нова. Вечерва ваш домаќин сум јас, Бојана Димитриевска. Во ова отворено студио ги отвараме прашањата за младите и политиката, нивната вклученост во политичките структури и политичките програми кои ги нудат партиите на овие предвремени парламентарни избори и во нив проектите за младите. Мој вечерашен соговорник е председателот на Унија на млади сили на ВМРО ДПМН и кандидат за пратеник Владимир Неловски. Добро вечер, ви благодарам што ја прифативте нашата покана. Добро вечер и добро ве најдов. Најпрви на почетокот сакам да го искажам моето жалење што тука до мене, иако многу безброј пати ја користеше социјалната мрежа Facebook да ме повикува на Facebook дуел, председателот на младината на Социјалдемократскиот сојуз вечерва не е тука, бидејќи најверојатно во своите прозивки заборавил да напише дека за да имаме дуел помеѓу него и мене и да ги соочиме фактите во однос на младинската политика, тоа требало да го направи на некој од проопозицијските медиуми. Но што е тука, јас сум вечерва спремен да ви одговорам на прашањата кои што се поврзани со младите. Токму така, како од самиот старт на кампањата, телевизија Нова испрати покани до сите политички партии, но и вечерва Социјалдемократскиот сојуз не делегираше свој представник, тоа е од самиот старт на кампањата, па се до денеска нема ниту еден нивен представник за време на дебатите на телевизија Нова. Најде да почнеме колку и какви проекти нуди ВМРО ДПМН во својата програма за младите конкретно. ВМРО ДПМН во програмата Реално ги содржи најголем број на до сега во Република Македонија проекти за млади. Значи имаме најобемната, најсеопфатната и најдобрата и квалитетна програма за млади луѓе. До сега во 2016 нашиот председател веќе најави 40 проекти кои што се директно поврзани за младите од повеќе сфери на интерес на младите луѓе, значи најпрво вработувањата, потоа студентите, средношколците, образованието, спортот, и од кои што 40 проекти веќе 5 до 6 младите може да ги користат. Со тоа како ВМРО ДПМН покажавме дека она кое што ќе го ветиме за младите луѓе, ќе го оствариме. Односно дека се што се наоѓа во нашата програма, младите луѓе не треба да се грижат дека тоа ќе се реализира. Од проектите кои што веќе започна да се реализираат, би сакал да издвоам неколку кои што до сега младите многу ги користат. Тука се проектите Купи куќа за млади до 35 години, проект со кој што им овозможуваме на сите млади да го обезбедат своето собствено домување, може би да го решат едно од најважните прашања за млади луѓе. Може би да го беше повторно мојот партнер од Социјалдемократскиот сојуз тука, ќе можевме и да го прашаме зашто токму за овој предлог закон и оваа предлог мерка тој во собранието не гласаше за младите луѓе до 35 години да добијат можност да добијат свој собствен дом. Иако е представник на младите, повторно, како и многу пати до сега, го видовме преку оваа можност да гласа за една позитивна мерка за младите луѓе, го видовме лицемерието на Социјалдемократскиот сојуз. Освен овој проект, спроведовме во изминативе 7 до 8 месеци уште 4 до 5 важни проекти. Би сакал да го издвојам бесплатниот превоз за студенти. Преку овој проект над 23.000 студенти до сега, наместо годишно 200 евро, односно 12.000 денари кои што ги даваа за јавниот превоз, сега тие средства може да ги користат за некои други своји потреби. Значи на 23.000 студенти кои што се редовни студенти на државните универзитети, им заштедивме 12.000 денари во текот на годината, кои што може да ги искористат за други работи. Тука во однос на мобилноста на студентите, не смееме да го заборавиме и проектот бесплатен железнички викенд. Овој проект, бидејќи како ВМРО ДПМН видовме дека е доста користен од младите луѓе, се одлучивме да го надоградиме. Односно, наместо досегашниот секој трет викенд во месецот, младите, не само студенти, туку младите до 27 години, место да го користат секој трет викенд бесплатниот железнички превоз, сега имаат можност секој трет и секој прв викенд да го користат. Во изминативе 2,5 години над 80.000 млади луѓе до 27 години ја искористиле оваа мерка и патувале со железничкиот превоз низ Македонија.
Ги спомнав младите луѓе до умувањето нивно, потоа ги спомнав младите луѓе до 27 години, морам да споменам и мерки за младите студенти и средношколци. Ја промовиравме средношколската среда, проект со кој што сите средношколци во среда имаат можност бесплатно да отидат во театар, во кино, во некој од музеите во Република Македонија и да се возат бесплатно на жичарата на Водно. И овој проект исто така е доста користен и младите луѓе, младите средношколци во среда почнаа да користат овој ден за малку културно да се воздигнат. Да не ги заборавам и студентите. Во изминатиот проект започна со реализација еден од можеби најгорливите студентски проблеми, односно започна проектот за изградба на 3 нови студентски дома, од кои што 2 ќе бидат во градот Скопје, еден ќе биде на сегашната положба на односно сегашната местоположба на Сенич, познатиот медицинар, Невена Ѓоргиева Дуња студентскиот дом, додека пак вториот студентски дом во градот Скопје ќе биде во близина на спортскиот центар Борис Трајковски и двата студентски дома ќе бидат со капацитет од 300 до 500 легла, со што ќе се зголеми капацитет на студенти кои што ќе може да се смештат. Кога на овие два студентски дома во Скопје ќе го додадеме тој студентски дом кој што ќе се изгради и во Тетово, дополнително ќе се додаде и реконструкцијата на студентскиот дом Гоце Делчев, целосната реконструкција, но исто така и промената на мебелот во сите студентски домови. После долги години студентите ќе можат да им се зголеми нивниот студентски стандард и да имаат едно пристојно место за живење додека се на студиите во Скопје. Значи, ова се само 5 проекти кои што веќе започна да се реализираат. Да не заборавиме во однос на спортот, дека во Дојран, во Штип и во Велес веќе младите може да ги користат така наречените познати фитнес зони, кои што ќе ги изградиме во плюс 17 општини од овие 3 кои што веќе ги напоменав. Значи, во само 8 месеци од најавените сет мерки... Колку проекти се? Значи, во овој сет на мерки за млади најавивме 40 проекти кои што беа директно насочени за младите. Но во програмата реално, значи за младите луѓе, средношколците, студентите, за вработувањето кај младите луѓе, за спортот и за образованието, има вкупно 158 проекти од кои што директен бенефит ќе имаат младите луѓе. Значи, од овие 158 проекти кои што ги има во програмата реално и кои што сите млади може да ги погледнат и да се запознаат со проектите, дел започна да се реализираат и веќе младите може да ги користат. Со тоа на еден начин го потврдивме она кое што е препознатливо за ВМРО ДПМН, а тоа е дека она што ќе го ветиме дадениот збор, остануваме на дадениот збор, така да младите луѓе нема потреба да се грижат за проектите кои што се наоѓаат во програмата и проектите во прописите како што е во самата програма со дадените финансиски импликации, со дадениот рок ќе бидат реализирани. Значи, студентите, средношколците и сите млади луѓе не треба да се грижат за проектите и реформите во однос на младинските политики по 11 декември по победата на ВМРО ДПМН. Говоревме за проектите кои ВМРО ДПМН ги предвидува во својата програма и Социјалдемократскиот сојуз и вашите политички опоненти имаат план за младите, план за живот и тие имаат своји проекти во нивната програма. Ги погледнавте ли нивните проекти, видовте ли што тие ветуваат? Социјалдемократскиот сојуз ветува план за живот за сите во Македонија, ветува дека ќе се погрижат младите да останат во Македонија. Следствено на тоа не обвинуваат дека ние не се грижиме за младите луѓе и не можам да ги разберам социјалдемократите како може толку да ги потценуваат младите луѓе. Најверојатно забораваат дека ова не е времето пред 15 години кога што на сцена ги имавме социјалдемократските познати политичари кои што сеја ветер и магла, а непроверени проекти кои што можат да се видат со конкретни рокови, институции и така натаму. Значи, ако ВМРО ДПМН ги брка младите од државата, она што социјалдемократите го тврдат, иако јас не се согласувам и сметам дека за жал само ВМРО ДПМН е единствен партнер кој се грижи младите луѓе да останат во Македонија, кој опозицијата го немаме тоа. Зашто го тврдам ова? Ако ВМРО ДПМН со 158 проекти конкретно за младите луѓе не се грижи за младите луѓе,
По некоја логика на нештата, за СДСМ да се грижи за младите луѓе да останат во Македонија, треба да понудат 200, 250, 300 проекти за младите луѓе. Докога ја отворите програмата на Социјалдемократскиот сојуз, ги повикувам сите млади да отворат, да погледнат таа програма, ќе видат дека вкупно за млади луѓе, значи секаде каде што се спомнуваат зборовите млади, студенти, образование, средношколци, спорт, вкупно има 55 конкретни проекти за младите и уште десетина паушални проекти кои што се наративно опишани дека ќе го подобрат животот со тие проекти. Значи од едната страна имаме 158 проекти кои што ги ветува ВМРО-ДПМН, кои што не носат живот според Социјалдемократскиот сојуз, а 30% од тие 158 проекти, проектите на СДСМ ветуваат живот за младите луѓе. Така да, мислам дека доста лицемерно од Социјалдемократскиот сојуз да се обидуваат на таков начин да ги излажат младите луѓе во ова време на такви мас-медиуми, на Facebook, на интернет и на достапност до информации, малку и нелогично да се ветува нешто со само 55 проекти. Нема Социјалдемократскиот сојуз да ги задржи младите во Македонија. ВМРО-ДПМН, како што го прави тоа во изминатиот период, ќе продолжи да го прави, односно со овие 158 конкретни проекти, со конкретен рок на реализација, со конкретни финансиски импликации, ќе ги задржи младите во Република Македонија својот просперитет да го бараат тука. Дополнително и во овие 55 проекти кои што ги нудат, значи немаме конкретни рокови на реализација, кога би се реализирале, до кога би се реализирале, која институција би ги спровела. Туку едноставно имаме напишани наративно проекти со кои што се обидуваат младите да им поверуваат, но иако се млади луѓе, јас верувам во младите дека не се наивни, тие се образовани луѓе и сметам дека се многу тешко да се излажат на еден начин. Како што веќе споменав, за разлика од 15 години кога што луѓето немале достапност до информации и кога што Социјалдемократскиот сојуз можел да ветува дека ќе вработи еден човек од секое семејство, денеска младите луѓе тоа што го ветуваат политичките партии ВМРО и СДСМ може да го проверат на интернет, може да го проверат на нашите Facebook страни или пак да отворат програмата и да ја прочитаат. Со тоа што ќе ги отворат и ги споредат нашата програма реално и нивниот памфлет за живот кој што го нарекуваат, очигледно е дека иако насекаде го говорат тоа, во суштина не се грижат за младите луѓе и не можат да придонесат за подобрување на животот на младите луѓе, за подобрување на студентскиот стандард, за зголемување на вработеноста кај младите луѓе со само 55 проекти наспроти нашите 158. Секој ден сте на митинзи, митингувате, ги представувате проектите на младите. Ниловски, ти си дел од оваа кампања, кандидат си за пратеник. Дали со ова што вие им го нудите на младите ќе успеете да ја добиете нивната доверба и да освоите 63 пратеници, она за што се залага вашата партија? Јас сум убеден дека младите луѓе на 11 декември ќе бидат совесни, дека ќе гласаат за нови спортски игралишта, за нови автопати, за нови средни училишта, за повеќе стипендии, за нови студентски домови и дека ќе го дадат гласот за ВМРО-ДПМН. Младите луѓе може да бидат сигурни дека она кое што се наоѓа во нашата програма ќе биде реализирано и може да бидат сигурни дека ако е нешто ветено конкретно за нив како категорија млади луѓе, а подоцна и за генерациите после нив, ќе биде реализирано и ќе се подобри животот на младите луѓе. Значи, ние ветуваме се она кое што можеме и знаеме, сме сигурни дека ќе го реализираме. Не ветуваме некои популистички мерки, се со цел да придобиеме одреден број на гласови кај младите луѓе. И ние сме свесни како партија дека док го ветиме одредени работи кои што можеби не се во моментов најдобри за младите или пак сме свесни дека не сме сигурни дали ќе ги реализираме, може ќе добиеме глас повеќе кај младите луѓе. Но таков е принципот на ВМРО-ДПМН дека мора сето она кое што ќе биде во програмата, сме максимално сигурни дека ќе го реализираме и токму затоа се само 158 проекти. Јас ги кажувам само, иако можам и стојам позади тоа, ова е најобемната и најсеопфатна програма за млади луѓе
поврзана со младите, конкретно, значи не зборам само за автопатите кои што ги користат сите, субвенциите за земјоделци кои исто така ги користат многу млади луѓе и останатите проекти од кои што имаат бенефит сите млади во држава, туку зборам 158 конкретно проекти од кои што директен бенефит имаат. Кои што ги таргетираат директно младите. Колкаво е учеството на младите во вашата политичка партија, конкретно во ВМРО-ДПМН и колкаво влијание имате вие во одлучувањето на вашата партија? Во однос на влијанието на Унијата на млади сили во ВМРО-ДПМН, можам да истакнам дека можеби една од клучните разлики помеѓу нас и опозицијата е тоа што нашиот претседател господинот Никола Груевски во изминатите 10 години им дава можност на младите луѓе да добијат раководни позиции и да напредуваат и во партијата и во владата, бидејќи младите луѓе со својата енергија го носат прогресот во нашата држава. За тоа колку им се доверува на младите луѓе во ВМРО-ДПМН, показател се и дел од министрите кои што се во владата, значи тука е поранешниот претседател Диме Спасов, поранешниот подпредседател Владо Мисајловски, кои што се министри во владата, потоа Борче Стамов, исто така своевремено подпредседател на УМС, кој што е градоначалник на општина Дојран, Александар Николовски, кој што е пратеник во Собранието на Република Македонија, Илија Димовски, исто така поранешен член на извршниот и подпредседател кој што е сега носител во изборна единица 3. Значи, ВМРО-ДПМН им дава доверба на младите луѓе и тој спој на, од една страна, енергијата на помладите и искуството на постарите членови во владата и во ВМРО-ДПМН е добитната комбинација која што нас 9 изборни циклуси ни носи победа, а сега на 11 декември ќе ни донеси 10-та победа. Во однос на внатрепартиската доверба, морам да истакнам дека во однос на одлучувањето. Да. Значи, во моментов Унијата на млади сили има 20 членови на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН, тоа сум јас како председател и Лука Кржаловски, кој што исто така, иако е член на Унијата на млади сили, е и член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН и јас и тој учествуваме во донесувањето на сите одлуки на нашата партија. Така да, колку се слуша вашиот глас како најмлади? Колку се слуша нашиот глас, мислам дека показател се овие проекти за млади. Значи, нас ни беше дадено довербата како УМС, најпрвен да организираме трибини во цела Македонија, да слушнеме што им треба на младите луѓе низ цела држава. Подоцна, заедно со дел од министрите од ВМРО-ДПМН и експертскиот тим за програмата на ВМРО-ДПМН, седнавме да правиме програмата. Ние нормално како Унија на млади сили баравме повеќе проекти, но за дел од проектите ни беше укажано дека не се во моментов во можност како влада и како држава да ги имплементираме и дека ќе треба извесен период за да може да се овозможат тие. Така да, овие 40 проекти и програмата Македонија, односно проектот Македонија за младите, младите за Македонија, кој што го спроведевме во 2016 е показател дека се слуша гласот на УМС во ВМРО-ДПМН и уште еднаш сакам јавно една огромна благодарност да му искажам на нашиот претседател за тоа, бидејќи на вистина ни дава можност да се грижиме за проектите за младите луѓе и за животот, начинот на живот на сите млади во Македонија. Спомена и ти, постојано се организираат и разни форуми, организирате и вие како Унија на млади сили, постојано трибини, се организираат и академии на кои учествуваат токму помладоците на политичките партии. Која е нивната цел? Дали е ова начин за да стигнете поблиску до лидерот, за да си најдете вие како млади луѓе свое место под сонцето, да си обезбедите своја екзистенција или пак нешто друго е во прашање? Сите тие панел дискусии и академии кои што ги организираме, дел ние сами како Унија на млади сили, делот со поддршка на нашите партнери од европските подмладоци и фондации, ги организираме бидејќи навистина ни се од помош да создадеме кадар за иднина на Унија на млади сили, а со тоа и на ВМРО-ДПМН. Значи, на овие политички академии и обуки се обидуваме да вклучиме што е можно поголем број на млади луѓе кои што се членови на Унијата на млади сили, но и оние кои што се заинтересирани, а не се членови, да се вклучат и на еден начин да добијат едно искуство повеќе
од некои луѓе кои што се подолго време во сферата на младинската политика и да научат нешто повеќе за подоцна истото тоа да го имплементираат во своите општини од каде што доаѓаат. Затоа и на самите тие политички академии се обидуваме да вклучиме што е можно повеќе млади од различни општини, од различни старосни групи, односно од 18 до 28 години, се со цел да имаат можност тие да од лично самите да увидат како функционира младинската политика, како функционира Унијата на млади сили, но како функционираат и одредени политички подмладоци од цела Европа. Не се само панел дискусиите и академиите кои што ги организираме. Како Унија на млади сили се со цел да допреме до што е можно повеќе млади луѓе, организираме најразлични видови на активности. Дали се тоа спортски активности, дали се културни активности, авто, кино, академии, спортски надпревари или турнири, скейт надпревари, баскет надпревари. Значи се обидуваме да допреме до што е можно повеќе млади луѓе, се со цел повеќе млади да најдат допирна точка со Унијата на млади сили, да се охрабрат на еден начин, не мора да ни се приклучат, но да дојдат да поразговараат со нас и да видат како УМС функционира, што правиме ние во Унијата на млади сили, дека не е страшно да си член на еден политички подмладок и дека можеш на вистина со членувањето во одреден политички подмладок да направиш промена во својата држава на подобро. Значи ние овие 40 проекти, овие 158 проекти не ги правеа само експертскиот тим, ги правеа млади луѓе кои што навистина знаат што им е потребно во своите општини. И некој Дарко, Иван, Стефан, Никола во своите општини може да кажат: фитнес зоната во Велес ја имаме благодарение на мојата желба и мојата храброст на одредена трибина на УМС да кажам дека ние во Велес имаме потреба од фитнес зона, или дека младите луѓе во Скопје и во студентските градови имаат потреба од бесплатен превоз. Значи сите овие активности ги правиме се со цел да сме што е можно повеќе отворени за сите млади и да ни се приклучат. Активно или неактивно, тоа е нивна одлука, но наша обврска е да бидеме отворени за сите млади. Зошто ти се зачлени во политичка партија? Која беше твојата цел? Можеби дали замислуваше дека така на побрзо ќе стигнеш до некоја функција, дека ќе и добиеш министерска фотелја или па нешто друго? Јас во Унијата на млади сили се зачленив бидејќи најпрви од мали години преовладуваше патриотското чувство во мене и се зачленив бидејќи сметав дека може мојата работа да направи промена. Како да направи промена? Од колку години членуваш во политичка? Членувам од 18 години, од кога статутарно може да се биде член во Унијата на млади сили. Најпрвин се зачленив во УМС и бев член на комисијата за спорт. Нормално како спортист и млад човек кој што го интересираше спортот, се приклучив во таа комисија на УМС и се приклучив бидејќи сметав дека како млад човек може во ВМРО ДПМН да ми се слушне мојата идеја. Искрено, кога се зачнев и кога почнав со работа во Унијата на млади сили, ни на крај памет не сум размислувал дека еден ден ќе добиам можност да водам Унијата на млади сили. Но тоа е разликата повторно помеѓу УМС и СДММ. Во УМС може секој еден млад член кој што работи честно и посветено и е честен македонец, може да напредува хиерархиски и да стигне во комисиите, подоцна да стане член на извршниот комитет на Унијата на млади сили и на конкурсот за председател да се пријави и да има можност да стане председател. За разлика од нас во социјалдемократската младина тоа не е така. Мораш да имаш некои одредени конекции, да си нечив син, внук или така натаму, за да можеш да напредуваш во својата политичка кариера. Се зачнив исто така бидејќи додека живеев во Капиштец, во центарот на Скопје, како мал, искрено игравме на игралишта кои што беа импровизирани, ставени со камења, направени на затворени улици, на одредени празни површини и во 2005 година, 2006 година видов дека прв пат во Капиштец да се направи повеќе наменско игралиште. За прв пат ВМРО ДПМН во мојата општина направи повеќе наменско игралиште, кое што ние како млади луѓе можевме да го користиме. И од улицата се префрливме на фудбалскиот терен.
односно за прв пат видов дека има одредена политичка партија која што се грижи младите луѓе да не играат на улица, да во зимскиот период сега бидејќи е минус 5 степени да не играат надвор, туку да играат во спортска сала и така решив дека имам обврска да се вклучам и да помогнам на младите луѓе. Во однос на дали очекував нешто од партијата, јас пред да станам председател бев професионален фудбалер, бев член на фудбалскиот клуб Вардар и едноставно кога дојде моментот да станам председател, јас имав избор да станам председател на Унија на млади сили, да се откажам од можеби единствената моја животна пасија, тоа е фудбалот, бидејќи не може да се тера и фудбалот и политиката истовремено. И во тој момент на мои 22 години решив дека потребно е да направам жртва, моја лична жртва, и да го жртвувам единственото нешто кое што сум пораснал со него од своји 10 години активно се бавев со фудбал, се откажав од фудбалот за да се посветам на Унијата на млади сили, да се посветам да направиме подобар живот за сите млади луѓе. Колку подмладуците, односно колку членовите на подмладуците во партиите се послушници на лидерите? Ние како УМС значи, работиме во согласност со статутот на ВМРО ДПМН и статутарните определби на нашата партија, но работиме самостојно. Односно, имам извршен комитет кој што ги носи самостојно одлуките. Председателите на општински комитети на Унијата на млади сили се носат со одлука на извршниот и на централниот комитет на УМС, така да во однос на тоа прашање имаме целосна самостојност во делувањето. Исто така сите акциони планови кои што ги правиме како Унијата на млади сили се гласат на извршниот комитет и на централниот комитет на Унијата на млади сили. Така да имаме слобода во нашето делување, се разбира во рамки на статутот на нашата партија. Би се навратила повторно на изборниот процес. 22 подмладоци на партиите подпишаа декларација за слободни, фер и демократски избори. Колку се води честна и фер изборна кампања? Водите ли вие таква кампања? ВМРО ДПМН од самиот почеток на оваа изборна кампања и во предизборниот период игра ферплей, игра честно, бидејќи сакаме како партија овие избори и како подмладок овие избори да се надпревар на идеи, на проекти, а не надпревар на манипулации и измислувања. Не сум сигурен колку и останатите подмладоци го следат тоа, ја следат таа декларација, бидејќи сме сведоци на вандалско уништување на неколку штабови во изминатиот период на ВМРО ДПМН. Во повеќе изборни единици ние уништува нашиот изборен материјал, што на еден начин покажува дека опозицијата се уште е на деструктивната матрица која што ја држи во изминативе 10 месеци и уште не ја имаат сменето да префрлат на матрицата за проекти, програми, проблеми да се решат на младите луѓе и на сите граѓани, туку да се направи деструкција, да ни се тргне вниманието од реалниот фокус кој што треба да не биде, а тоа се проектите и проблемите на младите луѓе, туку да се занимаваме со искршените штабови, со офарбаните билборди, со искинатите плакати и така натаму. Значи, тие напади нема да не обесхрабрат, ќе продолжиме и наредните 7 дена додека трае кампањата да стигнеме до секој млад човек, да им објасниме што нудиме како ВМРО ДПМН, какви проекти нудиме за младите луѓе и ќе играме ферплей како и досега. За останатите подмладоци нека им служи на нив на чест и доколку не ја следат таа декларација која што ја подпишавме, едноставно нека се обидат барем до денот на избори да играат фер и да овозможат младите луѓе да одлучат за кого ќе гласаат поради проектите, а не поради уништените изборни материјали. Споменавте на почетокот и вие дека вашиот политички опонент, односно лидерот на социјалдемократската младина ве повикувал на социјалните мрежи, па би сакала тука да се осврнеме на влијанието на социјалните мрежи, колку политичките подмладоци водат кампања на социјалните мрежи и колку пораките кои ги испраќате имаат говор на омраза и до која целна група се испратени пораките?
Facebook, Instagram, Facebook, Twitter, Twitter, тоа се социјални медиуми кои што играат голема улога во однос на младинската политика, не само во однос на младинската, сметам дека и во целата политика имаат голема улога, бидејќи на еден начин се место каде што можат многу луѓе да се информираат за она што ги интересира. Посебно младите луѓе. Ретко денеска кога младите луѓе уклучува телевизија да гледа. Значи, иако сепак телевизијата е медиум со најголем ефект во нашето општество, сепак сметам дека младите луѓе најголем дел од информациите и од работите кои што ги интересира ги дознаваат преку Facebook. Токму затоа ние се обидуваме секоја активност, секоја мерка, секој флаер, секој памфлет дел од програмата да го објавиме на нашата Facebook страна, на мојата Facebook страна, но и на нашите Facebook лични профили. Например, овој памфлет во кој што се наоѓаат 8 проекти од проектот за младите луѓе од програмата реално може да се најде на нашата официјална страна на Унијата на млади сили, на мојата страна, но и на makedoniazamladite.mk, страната на која што можат сите млади да се информираат за конкретните проекти. Во однос на говорот на омраза се обидуваме што е можно повеќе да го намалиме говорот на омраза, да збориме со факти, со аргументи, наместо со жестоки напади кон нашите политички неистомисленици и секогаш нормално дека има одредени испади, но се обидуваме тоа да биде минимално и да се бориме повторно, како што кажав, со легитимни факти, информации, податоци и аргументи. Тука правиме една кратка пауза за реклами и продолжуваме со разговорот. Почитувани, останете со нас. Повторно сме назад во отвореното студио на телевизија Нова. Мој вечерашен соговорник е председателот на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН Владимир Неловски, кандидат за пратеник. Вечерва да потсетам, Социјалдемократскиот сојуз повторно не делегираше свој представник на оваа дебата, за да можат представниците од двете најголеми политички партии да ги соочат аргументите и да дебатираат за своите програми во ова отворено студио, конкретно за проектите за младите. Неловски, го споменавме учеството на младите во вашата политичка партија, во тоа колку младите влијаат на носењето на одлуки, зошто се зачленуваат младите во политичките партии. Одговоривме и на прашањето зошто си ти дел од политичка партија, ајде за изборните листи, колку младите се застапени на изборните листи, предводени од Коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМН. ВМРО-ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија имаат представници од младите до 30 години во секоја изборна единица. Во кецот сме тројца, во двојката сме четворица, во тројката сме двајца, така да и во останатите во четворка, во петка и во шестка изборните единици имам исто така представници од Унијата на млади сили, но исто важно за овие избори и за парламентарните кандидатски листи. Важно е што конечно после година и половина конечно падна маските на Социјалдемократскиот сојуз и на нивните привезоци, односно на студентскиот пленум и на шарените револуционери. Во првата изборна единица имаме во кај Социјалдемократскиот сојуз двајца кандидати за пратеници кои што се од страна на невладиниот сектор, односно од секторот кој што во изминативе години и пол одработуваше за Социјалдемократскиот сојуз. Дали било тоа студентскиот пленум и госпоѓата Ивана Туфекџиќ, која што иако е од невладиниот сектор, сепак на митинзи искача заедно со лидерот на опозицијата и донира во партијата во СДСМ, како што можевме да забележиме денеска на неколку медиуми. Потоа е тука исто дел од невладиниот сектор,
од СДСМовскиот невладин сектор, господинот Павле Богоевски, кој исто така во изминативе 8 месеци ревносно се бореше за фарбање на институциите во Скопје, за сквернавење на сите споменици на истакнати дејци од македонската историја, но воедно и најинтересно, најревносно се бореше да стигне да офарба зградата во која што сега трча, се бори и моли младите луѓе да гласаат за него, за да влезе во истата зграда. Значи, тој плукаше против пратениците во Македонското собрание, а сега сака да влезе во истото собрание. Прашање е дали после 11 декември ќе земе одредена канта боја и ќе го фарба истото собрание, или пак поради фактот што веќе ги задоволи своите потреби и си ја доби својата функција, односно фотелја за која што најверојатно се бореше во изминативе 10 месеци, нема да го прави тоа. Значи, што е со другите? Дали ќе ја добие поддршката од другите со оглед на тоа што сите активисти од Шарената револуција не се ставени на кандидатската листа, него има еден представник? Не е еден, има неколку представници. Тоа е дебата која што најверојатно внатре партиски ја прават СДСМ заедно со лидерите на Шарената револуција. Можеби и Шарената револуција доби премалку за сето она кое што го направи во изминативе 10 месеци, но да не заборавиме дека истакнати партиски членови на Социјалдемократскиот сојуз ги немаме на овие партиски кандидатски листи за пратеници. Членови кои што во изминативе 10 години трчаат за СДСМ, а не во последниве 10 месеци. Но најверојатно тоа е во некој договор кој што го има направено нивниот лидер со Сорос и со останата невладина компанија која што под маската на невладин сектор во изминативе години се бореше за СДС против ВМРО ДПМН, но ќе видиме, времето ќе покаже колку тие листи ќе им донесат добро на Социјалдемократскиот сојуз. Јас само искрено изразувам едно жалење до сите оние, посебно од младинската на Социјалдемократскиот сојуз, кои што трча во изминатиот период и кои што, без разлика што ни се нас опоненти, сепак си имаат своји мислења, јас ги почитувам како политички помладоци и членови на политички помладок, не успеа да се изборат, така како што успеа да се избори студентски пленум за Ивана Туфекџиќ и Шарената револуција за Павле Богоевски. Околу изборите на 11 декември постои голема поделеност во општеството. Живееме во турбулентен период изминативе 2 години. Што очекуваш ти како млад човек и што очекува подмладокот на ВМРО ДПМН од изборите на 11 декември? Дали после тоа ќе видиме еден период на помирување, на обединување, на толеранција или сепак ќе имаме истата слика? Најпрвен очекувам со огромната победа на ВМРО ДПМН дека ќе се стави крај на сите шпекулации за двојазичност во Република Македонија, за федерализација, кантонизација и за се останато за кое што се бори Зоран Заев. Ги почитувам сите етнички заедници, имам пријатели и другари од сите националности, но Република Македонија е една единствена држава во која што живеат македонци, кој што јазик треба да е македонскиот. Така да прво нешто што очекувам да се стави крај на сите разговори, шпекулации за таа двојазичност. Потоа очекувам политичарите, односно лидерите на политичките партии да покажат зрелоста и поразениот да го признае поразот, да даде рака на победникот, а победникот да се погрижи сето она кое што го ветувал за младите луѓе да го спроведе во наредниот период. И искрено се надевам, но сепак ќе остане времето да покаже, се надевам дека конечно младите луѓе ќе можат во Македонија да живеат без секојдневни протести, без шарени револуции, едноставно ќе можат да се вратат во нормалниот студентски, средношколски млад живот и на секојдневните нивни навики, значи да не е политиката во секој испиено кафе, на секоја дружба, дел од разговорите и муабетите помеѓу младите луѓе, туку да бидат темите кои што се нормални за младите луѓе. Но за да биде тоа така, повторно ќе кажам, мора политичарите да остават политиката за политичарите, а животот за сите останати млади луѓе. Значи, кој да биде поразен, јас
очекувам тоа да биде Социјалдемократскиот сојуз, очекувам да подаде рака, да престане со сценаријата кој што ги правеше во изминатиот период, се со цел да најпрвин се бореше за избори, па два пати избега од избори, еве на 11 декември ќе имам избори, по изборите, доколку доживее пораз, Зоран Заев да го признае тој пораз, да признае дека нема фантоми, како што тврдеше во изминативе години, да признае дека изборите се чисти како солза и дека граѓаните на Република Македонија, а се разбира и младите луѓе, бидејќи младите луѓе ќе бидат столб на изборната победа на ВМРО-ДПМН, се за ВМРО-ДПМН и се за проекти за подобар живот. И се надевам дека после изборите на 11 декември, конечно Социјалдемократскиот сојуз ќе свати дека за да дојде до гласот на граѓаните на Република Македонија треба да понуди проекти. Бидејќи доколку ние имаме здрава и стабилна опозиција, тоа е дополнителен мотив за нас како владеачка партија да дадеме повеќе мерки и реформи за подобар живот во Република Македонија. Дека ќе престанат со деструктивните сценарија и конечно ќе седнат во своите канцеларии и ќе размислат што да направиме, каков план да направиме за да понудиме нешто на младите, а не каков план да направиме за да државата не функционира, улиците се закрчени, младите луѓе да не можат да каснат на факултети, да не можат да одат во средно училиште децата и така натаму. Значи, конечно, политичарите ќе се грижат политиката да остане за политичарите, а животот на младите луѓе се остане помеѓу младите луѓе. Значи, очекувам фер демократски избори на кои што ќе победи ВМРО-ДПМН со една огромна победа и ќе се стави крај на оваа голгота во која што се наоѓаат сите млади луѓе во изминативе 2 години поради некои лични партиски интереси на одредени лидери на опозицијски партии. Доколку станеш пратеник, иако си млад, но во собранието гледаме и сме сведоци дека имало многу млади пратеници, дали ќе го притискаш тастерот онака како што ќе ти каже врвот на партијата или тоа ќе го правиш по сопствено гледување? Значи, првин околу резултатите, она што ми е најважно, мене како председател на УМС е ВМРО-ДПМН да ги добие овие избори, да освоиме 63 пратеника. Доколку бидам јас пратеник, се разбира дека ќе ги следам своите убедувања, но и ќе гласам во зависност и врз основа, извинете, на потребите на младите луѓе и ќе гласам за сите мерки и проекти поврзани за младите луѓе со кои што ќе се добијат ќе се добие поубав начин на живот во Македонија. Се разбира, ќе сум и отворени за дебата и за дискусија за од страна на опозицијата и другите политички партии во однос на мерките и во однос на проектите кои што ги предлагаат. Но можам да ветам дека за разлика од некои останати никогаш нема да гласам против проект кој што е добар и од кој што бенефит имаат сите млади луѓе. Така, значи, го споменавме тоа и би сакала да се осврнеме на темата образование. Многу интересно, вчера патувајќи на кај дома, после работното време, забележав еден билборд посветен од опозицијата, нели, дел од кампањата на опозицијата во однос на образованието. И викаат од Социјалдемократскиот сојуз, велат дека дека помалце нема да има екстерно и дека ќе има помалце предмети за учење. Еве ти како млад човек, како гледаш на тоа што го предлага Социјалдемократскиот сојуз? Дали е тоа добро за образовниот процес и дали е тоа добро за младите? Да нема екстерно и помалце предмети. За момент го прекинуваме отвореното студио на телевизија Нова затоа што ќе се вклучиме во живо во Штип во овие моменти во тек е обраќањето на лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски. И дека тој што бара широка коалиција или пролонгирање на СЈО, всушност бара само да се пролонгира кризата во Македонија. И тој нема добри намери. И сите ние го препознаваме тоа. Потоа, откако видоа дека неа била ни таа работа, почна да ги убедуваат луѓето, и гледам тоа го прави Стево Пендаровски,
дека сите анкети говореле дека ќе победи СДСМ. Арно, ама не се синхронизирале во партија, па во истиот ден Радмила Шекеринска дава уште поударна изјава дека сите анкети се лажни и неточни. Како сега сите анкети викаат дека ќе победи СДСМ, од друга страна дека не се точни анкетите. Може би се во право. Ако некои анкети велат дека ќе победи СДСМ, во право е Радмила дека не се точни тие анкети, затоа што победникот веќе се гледа. Веќе се е јасно. Веќе на луѓето им е јасно кој ќе биде победникот. Она што е клучно, драги пријатели, она што е важно во овој момент е таа победа да биде доволно силна, доволно мокна, да не може некој повторно да се обиде да ја пролонгира политичката криза и хаос во Македонија и со тоа да остварува некои негови лични интереси и цели. Единствена гаранција дека политичката криза во Македонија нема да биде пролонгирана, односно ќе заврши на 11 декември, е 63 пратеници за ВМРО, ДПМН и коалицијата за подобра Македонија. Тоа со сигурно значи дека завршува кризата, Македонија добива стабилна влада, Македонија добива стабилна политичка атмосфера и продолжува да се движи напред, да се движи кон посилен економски развој и отворање на нови работни места, кон решавање на мноштво проблеми на граѓаните и кон НАТО и Европската Унија. Тоа се целите на новата влада која ќе ја предводи ВМРО ДПМН и секој што ќе гласа треба да знае дека гласа за тие цели. Да се оди напред, да се отворат нови работни места, да се зголемува стандардот на населението, да се решаваат мноштво проблеми и земјата да се придвижува кон НАТО и Европската Унија. Драги пријатели, гледам дека оваа приказната што е пласира со фантомските гласачи, сега 10-кратно ќе им се удри од глава. Имено да ве подсетам дека приказната за фантомски гласачи не е нова. Практично со оваа приказна тие ја започнаа кризата во Македонија во 2014-та, кога на денот на гласање вечерта во 19 часот Зоран Заев излезе и прогласи дека не ги признава изборите затоа што не биле фер и главниот аргумент му беше дека имало фантомски гласачи, дека гласале луѓе што не постојат, дека гласале луѓе кои ги немало на списоците или ги имало или кој знае како го објаснуваше тоа. И така ја започна кризата, политичката криза и сите проблеми што таа ги донесе во Република Македонија. Вие добро се сеќавате на тоа. Потоа, драги пријатели, пред отприлика 1 година, кога се доближувавме до договорениот датум за избори во април, кога видоа дека работата не оди во правец за победа, туку оди во правец за изгубат, повторно ја дигнаа силно високо таа тема, за да им биде алиби да ги одложат изборите. И се е тука во ред, освен што заборавија на една многу важна работа, на која редовно забораваат најмалку во овие 10 години, а тоа е народот. Заборавија дека со таа приказна со фантомски гласачи цело време, 2,5 години, а особено последната 1 година, си го лажат и поценуваат собствениот народ. Слушнавме дел од обраќањето на лидерот на ВМРО ДПМН и на коалицијата за подобра Македонија Никола Груевски, дадено вечерва од Штип, од говорницата во Штип. А сега да проследиме дели од обраќањето на лидерот на СДСМ Зоран Заев од Гевгелија. Ова земја не е само на опозицијата и на нејзините подржувачи. Ова земја е наша заедничка. И вие не сте само приматели на субвенции и социјални помоши. Вие сте и нечии родители, имате деца дома. Вие сте и нечии деца, имате родители дома. Вие сте и нечии браќа и сестри,
и нечии сестри, и нечии вујни, и нечии тетки и чичковци. И вие сте чеда на Македонија. Ве предизвикувам, знаете се, да се исправите гордо и да застанете до нас. Ние бараме стабилна влада, да донесеме реформи, да носиме одлуки кои што ќе значат живот за сите во Македонија. Заедно заради тоа што заслужувате. Го имаме најработливиот народ. Го имаме одличното географско поднебје. Сонце дал Господ и сончеви денови. Имаме плодно земјиште. Имаме одлична географска поставеност. Наши минерални суровини, рудни богатства. Може во Македонија да се живее посреќен живот. Проследивме дел од обраќањата и на лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, на лидерот на СДСМ Зоран Заев, дадени вечерва од говорниците од местата каде што вечерва одржуваат централни митинзи, Штип и Гевгелија. Повеќе за ова ќе проанализираме во вестите во 22, а сега се враќаме на отвореното студио. Ова е уште едно од паушалните проекти кои што ги најавува Социјалдемократскиот сојуз, кои што можеби вака интересно звучат и на краток рок им дадат глас повеќе помеѓу младите луѓе, но на долг рок ваквите мерки и проекти не се добри за младите луѓе. За споредба во однос на средношколците и студентите, СДСМ во нивниот памфлет за изборите нуди зборот стипендии во нивниот памфлет го има 8 пати. Додека пак во програмата реално нудиме 22 најразлични стипендии за повеќе видови на млади луѓе, средношколци, студенти, спортисти и така натаму. Дополнително, за средношколците ќе го воведеме проектот Млади амбасадори, саем на средношколските иновации, средношколската среда која што веќе младите можат да користат. Потоа стимулацијата за упис на техничките факултети. Ке го спроведеме и проектот Еден клик, со кој што сите студенти ќе престанат да го трошат своето време на познатите студентски, туку ќе можат електронски да ги завршат сите административни работи. Потоа тука е проектот Промена на студентски статус, кој што вака според мене е еден од поважните проекти во програмата на ВМРО ДПМН, а кој што им нуди проект кој што им нуди на сите оние средношколци кои што во текот на средното образование не се пронаоѓале, не имале толку голем успех и така натаму, кога се запишале на факултет, влегле во државната квота. Да напоменам повторно за оние кои што се сега средношколци дека државната квота денеска е 400, приватната квота е денеска 400, а државната 200. Во времето на СДСМ беа 600, 800 и 1200 евра тие квоти. Значи на сите оние кои што студенти, средношколци кои што ќе се запишат на факултет и ќе влезат во приватната квота, односно ќе плаќаат 400 евра, доколку при положување на сите испити од втора година на факултет имаат просек над 8,5, автоматски ќе влезат во државна квота. Односно, автоматски ако имаат над 8,5 просек, наместо да плаќаат 400 евра, ќе почнат да плаќаат 200 евра. Со што гледаме да ги стимулираме младите луѓе да учат, да се образуваат, да инвестираат во себе. А Социјалдемократскиот сојуз ги стимулира младите луѓе да не учат, да им скратат часови, да го укинат екстерното. Знаеме ние дека ако го кажеме истото дека ќе добиеме за 11 декември можеби глас повеќе, но долгоречно тоа се разорни проекти за младите луѓе. Ние ги мотивираме младите луѓе да учат, средношколците, студентите да инвестираат во себе, бидејќи знаењето е најсилна алатка која што младите луѓе имаат подоцна на пазарот на труд, кога ќе излезат и кога ќе бараат работа. Да не спомнувам дека имаме и низа мерки за подоцна кога ги завршат своите студентски денови да го најдат своето работење. Но повторно, за разлика од СДСМ, кој што кажува популистички, паушално наброени, неконцизни проекти за младите луѓе, конкретно во случајот средношколци, ние имаме над 15 проекти од кои што директен бенефит ќе имаат средношколците. 15 само од програмата, односно од сетот на 40 мерки кои што ги најавив. Тука не влагаат реконструкција на средните училишта,
спортските сали кои што ги градиме во средните училишта и така натаму. Значи, за разлика од нив, ние нудиме реални проекти и нешто со кое што младите луѓе ќе ги мотивираме да инвестираат во самите себе, а не да им олесниме и да им биде полесно. Може би затоа и многу пати во изминатиот период дел од младите луѓе не годува, од средношколците и студентите, но сите оние работи кои што ги спроведуваме и сите реформи кои што ги правиме се во нивни интерес. Се во интерес тие да имаат подобра иднина и својат иднина да ја бараат тука во Македонија. Неловски, ти благодарам за овој разговор и што беше вечерва дел од отвореното студио на телевизија Нова. Морам уште еднаш да изразам жалење што нема представници од другите политички партии и од Социјалдемократскиот сојуз, иако угледно добија покана од телевизија Нова и беа поканети да гостуваат вечерва тука, но за жал не удостоија со своето присуство. Ви благодарам на поканата, ми беше задоволство. Вам, почитувани гледачи, тука ќе ви се заблагодарам на вниманието што во изминатиот час и неколку минути бевте заедно со отвореното студио на телевизија Нова. Дебатиравме, односно отворивме прашања заедно со представникот од ВМРО ДПМН и председателот на Унијата на млади сили Владимир Неловски за проектите за младите кои се предвидени во оваа програма, секако збор 2 и за политичката програма на Социјалдемократскиот сојуз. Немавме представник тие да не ги представат нивните програми за млади, но што е тоа. Телевизија Нова останува отворена секогаш за дебати и анализи на многу прашања кои ја засегаат и младата популација, но и секако за актуелните политички теми. Ви благодарам на вниманието. Имајте добра ноќ.